Dobar den, почитувани гледачи. За да растат здрави и силни, освен избалансирана исхрана, на децата им е потребен и широк спектар на витамини и минерали кои ќе им ги обезбедат потребните материи кои се необходни за здрав и правилен раст и развој. Сето ова оди и во прилог на зајакнат имунолошки систем, зашто кога добро ќе функционира имунитетот, тој ќе биде една природна подкрепа и природна одбрана на детето од разни состојби или пак разни заболувања или болести. Кога зборуваме за витамините и минералите, без оглед дали за децата или пак за возрастните, секогаш си го поставуваме прашањето или пак ред на неколку прашања, дали исхраната ги задоволува потребите од витамини и минерали, кога е потребно дополнително да ги внесуваме како додатоци во исхраната или пак природни лекови. Во која доза да бидат, како можеме сами да процениме или дали воопшто можеме и да знаеме што ни фали од витамини и минерали во организмот и колку треба во колкави дози да се надокнадуваат. Дали е значајно и важно дека недостатокот на витамини и минерали може да води до одредени проблеми, но од друга страна пак и нивната прекумерна употреба може да даде некакви несакани ефекти. Ова е само мал дел од прашањата на кои одговорот во денешната визита го бараме и ќе го слушнеме од доктор Александар Сајков, специјалист педијатар од клиничката болница Аџибадем Систина. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден, благодарам за поканата и ги поздравувам сите ваши гледачи. Так. Доктор Сајковски, во последниве децени, посебно актуелни и интересни се витамините и минералите. Од секогаш веројатно се зборувало за нив, ама во последно време и оние што ги користат, па и медицинските лица се повеќе зборуваат за нив. Кога, како и зошто ни се потребни, дали освен исхраната треба дополнително да ги внесува? Да, витамините се навистина тема на многу дискусии со оглед да тоа се помошни средства кои што човек може да ги купи во аптека онака, нели, без рецепта, без некоја специјална препорака, да речеме, од својот матичен лекар. Меѓутоа, она што е интересно, што ако направите анализа, дека во последните, убаво рековте, последните 40-тина години, значи има се поголем, да кажам, на некој начин наплив на сознание и користење на витамините како додатоци во и лекување на некои болести, меѓутоа и за превенција на некои болести. Меѓутоа, што би сакал да напоменам, дека внесот на витамини е драматично променет последниве, можам да кажам, нешто помалку од 100 години. Имено, мислам дека и порано сме го зборувале тоа, дека целиот проблем во исхраната во човечанството настана од со почетокот на индустријската револуција од 1745 со откривање на парната машина. Ние сега сме во четвртата етапа на индустријската револуција, фаза на вештачка интелигенција, компјутеризација и вештачка интелигенција, каде што самата подготовка на храната, која што човекот ја конзумира, и последниве особено децени, не доведе да имаме енормно висок внес на трансмасни киселини, на компоненти во исхраната кои што не се добри, а внесувањето на природните витамини е драматично намален. При тоа, морам да напоменам дека, вака која гледате, витамините и минералите се, ние ги нарекуваме во медицината микронутриенти, значи нутриенти кои што се внесуваат во минимални количини, а имаат огромно значење за функционирање на многу метаболички процеси кај човекот. Но ако се вратиме филогенетски порано, например, човекот во минатото имал допред негде милион години, имал можност да го синтетизира C-витаминот во себе. Меѓутоа, природниот начин на исхрана кој го користел, еволутивно, тоа создавање на C-витамин во телото на човекот е изгубено и ние мораме да го внесуваме како надворешна компонента. И сега, затоа ние викаме дека се тие компоненти ги нарекуваме есенцијални, значи мора да ги внесеме. И сега, дали ќе ги внесеме, зависи многу од начинот на исхрана, од начинот на подготовката на храната. Денеска, ако збориме денеска во 21-виот век, ама да се вратиме и назад последните 50-тина години, имаме страшно зголемување на храна од оној тип што ја нарекуваме junk food, каде што имате подготовка, каде што имате страотно термичко обработување на храната, а со термичкото обработување на храната се губат минералите и витамините. Например, еве, го спомнавме C-витаминот, C-витаминот е витамин кој што на 52 степени Целзиусови почнува да се деградира. И вие имате, едноставно, ако ставите било кој
продукт кој што има во себе C витамин и термички го обработувате долго време, ќе се изгуби C витаминот во него. Анализите, лабораториските анализи покажуваат дека и 70 и нешто малку над 70% од витамините се губат со класичната термичка обработка која ние денеска ја правиме. Друго е ако храната се спрема на паре, а таму губитокот е помал, негде околу 30-35% на минералите и витамините во храната. Јасно е дека денеска никој не користи сирова храна, нели? Так, мислам, углавно ми е обработена. И тоа, од друга страна, по трет пат, кога веќе го спомнавме C витаминот, например, црвената пиперка има повеќе C витамин од лимонот, а црвената пиперка е пиперка која ние термички обработуваме. Многу малце луѓе користат сирова. И она, на крај, и ајварот доаѓа од црвената пиперка. Нели, вие, фактички, со нашата термичка обработка ние ги уништуваме витамините. И тука веќе немаме ништо хранливо, барем конкретно за ајварот, кога да го споменуваме. Тоа е вкусен многу за јадење, да, сигурно. Да, за јадење. Има значење, значи, многу е важно како се подготвува храната, а во ова денешно време на живење динамиката не ни дозволува многу да посветиме малку повеќе внимание како да ја подготвиме храната. Па најчесто, посебно и кога ставаме збор за детската возраст, тие се оние кои што најчесто грицки јадат, чоколади, брза храна, сендвичи и колку да на тој начин внесуваат или минимално или пак воопшто. Да, за жал децата се изложени, на нешто што е биолошки апсолутно неприфатливо. Значи биолошки збора. Вие денеска имаме ситуација во која што воведувањето, например, во доеначката возраст, воведувањето на дохрана, односно таа комплементарна храна, што ја викаме кашички, например, која се внесуваат, внесуваме храна која е богата со многу пестициди, органофосфати, хербициди и така натаму. Значи, зборам она што вака на пазар може регуларно да се најде. Мене ми е јасно дека модерната технологија оди напред, меѓутоа мора да се внимава на внесот на тие компоненти, затоа што они па од друга страна можат директно да влијат негативно на имунолошкиот систем на децата. А дека веќе во предшколска и школска возраст, која ќе ги видите децата како што внесуваат, пак ја наречам таа junk food храна, што ја викаат, односно брза храна, ние денеска имаме една од најголемите состојби, најчесто застапените состојби во детството е дебелината, односно, нели го викаме обезитес. Дебелината доаѓа од тој режим на исхрана. Тоа е нешто што, пак ќе речеме, од целата динамика на живење, меѓутоа не можам да разберам зошто денеска, во сега е 21 век, зошто во школите не се воведе едукација на децата што треба да јадат. Значи, мислам дека тој предмет ќе биде многу побитен отколку многу други предмети со кои што нашите деца во школската возраст, па и во предшколската возраст се сретнуваат. Трета страна, се тоа што се случува со исхраната кај децата, битно влие на нарушување на имунолошкиот систем кај нив. Затоа денеска ние имаме многу деца кои што имаат и диабетес, многу деца кои што имаат малегни болести, имаме деца кои што имаат многу астма, имаме деца со други нарушувања на имунитетот кои што можеме да ги сврстаме у цела една голема група на автоимуни болести. Тоа во минатото било скоро непознаница за педиатријата како наука. Денеска е дел од она што ние го работиме секојдневно. Затоа мој личен апел е у суштина, знаете како, некој ќе рече, ја често сум имал дискусии со родители, ќе рече, ама денеска велиме органската храна, ми се чини дека е тоа мода. Не, не е мода. Нашите баби, прабаби, прадедовци суштински се хранеле со органска храна. Со таква храна. И суштински се хранеле со храна која што не била толку термички обработувана како што е сега. И затоа ние губиме многу витамини и имаме состојби во кои што имаме и дефицит на витамини. Така, така. И ретко сте веројатно да видите дете кое што грицка црвена пиперка, така? Тоа да. Ако не види од родителите, нема ни тоа нема да го направи, сигурно. Предпоставувам. Бидејќи во црвената пиперка, нели витаминот С кој што го спомнуваме, многу повеќе е застапен отколку она што мислиме дека ако лимон и портокал користиме постојано, така, ќе го внесеме во оние кои николку што не се потребни. Значи, на болкото исто така? Да, црвената пиперка има повеќе C витамин од лимонот и од портокалот. Има студија една која извади англизите и покажаа дека помаранџата, портокалот, која ќе го уберете, има 180 милиграма
C-витамина, после 3 дена седење во маркет, истие вкусот, а нула е C-витамина. Значи, фактички, малку се користи свежата храна како таква. И сега, заради сите овие болести и заради овие сите нарушувања, не е спорно дека ние се наоѓаме во ситуација да треба да внесуваме дополнително витамини и минерали, ако исхраната не е богата со нив. Значи, дали треба да се внесат и витамини или не, многу зависи од индивидуален треба да е природот, од дете до дете, или ако е возрастен човек, од возрастен човек до возрастен човек. Тоа е многу битно. Значи, не можеме да генерализираме, например, сега ќе речам, ковшиката моја земала да пие C-витамин, па и ја ќе пијам зашто е добар. Тоа не треба така да биде. Значи, природот треба да е индивидуален, зависи многу од начинот на исхраната. Така да. Имунитетот повторно ќе го споменеме, бидејќи е многу важен, ако добро функционира, тогаш ќе биде добра и подкрепа и заштита на децата, нели, за помалку да настинуваат, помалку да се разболуваат, а за да биде добар имунитетот, така треба да му дадеме добра поддршка. Тоа апсолутно. Но... Доењето како еден фактор така значаен кој што го зајакнува имунитетот. Ама потоа веќе како растат децата? Апсолутно да, доењето е, значи кога збориме за тој доеначкиот период, односно период од првата година од животот, несомнено најбитен фактор за префрлање на имунитетот од мајката кон детето, иако и за време бременоста мајката префрла одреден дел од имунитетот кон детето. И затоа по принцип кај доенчиња кои се на доење нема потреба од додавање на некои суплементи. Суплементите кај децата, да речеме, ако има потреба, освен нели, оно што го даваме као рутински К-витамин, внесуваме во првите 3 месеци Д-витамин, кој што мора да се внесе. Веројатно Д-витаминот е можеби и најголемата револуција во Д-витаминот и во сознанијата околу него, но после година дена веќе, во зависност од начинот на исхрана, може да дојде до внесување на суплементите. Ја морам да напоменам овдека еден податок кој што е многу интересен. Значи, прво, да знаат гледачите дека ние глобално витамините ги делиме у две групи, во зависност од нивната растворливост, така наречени хидро- и липосолубилни. Долго време мислевме дека добар дел од витамините може да настане тешка хипервитаминоза и да настане, значи, ако многу се внесуваат, и дека може да дојде до одредено заболување. Но се покажа дека само дел од тие липосолубилните витамини може да се депонираат и да дадат одредени негативни ефекти. Тоа се мисли највише на витаминот Е и на витаминот А. Додека витаминот Д нема такви особини, баш напротив, тој веќе денеска и не се зборува за него како витамин, повеќе се зборува како хормон заради неговите имунолошки својства. Ние со децени го даваме Д-витаминот кај дечињата во тек на првата година од животот за подобрување на коскениот систем, за избегнување на оној феномен на рахит, но денеска веќе Д-витаминот станува потреба и кај возрастните луѓе. Дури вака, сега, едноставно кажено, за гледачите, денеска се знае дека еден од најголемите фактори да се превенира кај возрастните луѓе карцином на дебелот црево е внесување на адекватна количина на Д-витамин. Од друга страна, колку и да се количините, не можете да претерате. Не можете така? Да претерате. Нема да му штети на организмот. Барем кај витаминот Д, така. Кај витаминот Д сигурно. Од друга страна, ако кај овие хидросолубилните витамини, тие се оние групата Б витамини, С, К, С, пардон, кај хидросолубилните витамини, они се внесуваат во мали количини, не се депонираат во телото, одма се елиминираат. Затоа кај нив ексцесивен внес е екстремно редок и односно не може скоро ништо да направи. Дури една јапанска голема студија покажа, а тоа и го знаеме суштински поодамно у медицината, дека едноставно здрав човек, ако направи ексцесивно внесување на вода во огромни количини, може сам себе си да се убие. А колку и да внесе C-витамин, нема ништо да му биде. Тој само ќе се елиминира. Меѓутоа, тој факт дека некои од витамините може да се внесуваат во огромни количини, доведе до појава на една теорија, да кажам така, која што ја даде Паулинг, тој се вика ортомолекуларен приод во превенција на болести. И тоа е човек кој што у суштина е еден од 16-та, еден од 20-те у суштина најголеми научници во историјата на планетава Земја. Еден од тројцата луѓе кои што има две Нобелови награди добиени, меѓутоа
негови постари години, ја дава теоријата дека ние треба да внесуваме огромни количини на витамини за да се пролонгира животот, здравјето да се подобри и да едноставно живееме подолго и поубаво. Е тогаш се појавија и огромен број на разноразни препарати, витамини вакви, витамини онакви, спороослободувачки, нели се зборуваше пиите колку сакате, немате никаков проблем. За жал таа теорија, мислам, не за жал, да едноставно таа теорија беше докажано дека не е баш така и дека нема потреба и не е необходно ние да внесуваме ексцесивни количини на витамини, а дека е подобро да ги внесуваме природно, затоа што вие која зимате храна, зимате и енергија, зимате и протеини, да, и масти, и јаглени хидрати, кога зимате суплементи, зимате само витамини. Меѓутоа па од друга страна, знаете, тоа е како чеканот и на ковалната. Од една страна викаме нема потреба од претерување, а од друга страна самиот начин на живот и самиот начин на функционирање на човештвото во денешно време не доведе у ситуација да имаме дефицит на витамини. Да. Суштински ако погледнете и Македонија, во нашава држава огромен број од децата и возрастните имаат многу ниско ниво на Д-витамин, а имаме многу сончеви денови. Да. Од трета страна, луѓето се бомбардирани дека не треба да излегуваат надвор на заради сонцето, заради можноста од појава на канцер на кожа, нели кожата ги памти тие ултравиолетовите зраци. И ние одеднаш во една парадоксална ситуација сме нација која дојде да биде во хиповитаминоза Д. Тоа значи дека треба да се внесуваат одредени витамини. Е сега, дали треба и колку, вие споменавте уште во уводот во емисијата, дека е добро да се провери. Значи, денеска имаме многу модерни лабораториски техники со кои може да се провери витаминскиот статус на секоја индивидуа, на секоје дете, на возрастен човек, едноставно да се направи проценка. И да се знае што му е потребно. Да, така, дали треба или не треба да се внесува, дали има одреден дефицит на одреден витамин или суфицит на некој друг витамин. Она што би сакал на гледачите, топло да им советувам, многу добро да размислат кога е Д-витаминот упрашање, затоа што последните негде десетина години откритијата кои што излегоа за Д-витаминот и употребата на високите дози на Д-витамин покажаа дека може да се стават под контрола, еве ќе речеме под контрола, не да речеме да се излекуваат, да се стават под контрола одредени болести, автоимуни болести, за кои ние скоро и да немаме лекови. Скоро и да немаме. Денеска, например, Д-витаминот се користи кај возрастната популација високи дози за лекување на псоријаза, за лекување на мултипле склероза, за лекување на астма, например, меѓу другото, заедно со омега-3 масните киселини. Така да, тоа се компоненти во исхрана, витамините се компоненти во исхрана кои што вистина ни се необходни. Така. Се уште постои страф одреден и во медицинската јавност, и кај населението, од употребата на повисоките дози на Д-витамин, во колку било кој гледач се, тоа сакав да апелирам, у суштина, плашат дали зимаат, треба да зимаат или не треба да зимаат, едноставно можат во лабораторија да проверат каква е концентрацијата на Д-витамин во крвта кај нив, да ги проверат така наречените ВДР рецептори, едноставно да се види, тоа е најдобро да го направат со својот матичен лекар, нели, или педијатар ако се работи за дете, или интерниста ако е возрастни, и да едноставно на тој начин ја видат состојбата со тие со Д-витаминот или некои други витамини, дали е се во ред. Во однос на онаа цела група на тие што ги рековме хидросолубилни витамини, тука најчесто кај нас барем тешки дефицити нема. Затоа што сепак се внесуваат тие витамини, значи целата група Б витамини и се јавува дефицит некогаш на B12, нели? Дефицитарен во исхраната, но сепак не толку е дефицитарен како што е Д-витаминот, например, дури ние за жал ден денеска гледаме деца со рахитис, со слабост на коски,
заради недоволно внесување на така, D витамин. Така, да. Знаете, кога ќе стане збор за возрастните, да, веќе тие дополнително во текот на животот, така ако лекарот процени дека има потреба од дополнително внесување на D витамин, го внесуваат. Ама кај децата не смее да се направи одстапка и не смее да се направи таков пропуст, така? Да, барем во нејзин континуитет колку е потребно да се внесува. Апсолутно. Знаете, кај децата не смееме да си дозволиме, значи јас исто тоа би сакал да апелирам до родителите, и не смееме да дозволиме да му дадеме туку така само да пие витамини, затоа што не јаде доволно. Значи, нас така, не се да. Случува тоа. Дебелината ја спомнуваме од една страна, ама од друга страна па има родители кои што се соочуваат со проблем со кој што децата не јадат, мака мачат во текот на денот, а па овошје и зеленчук воопшто и не пробуваат. И не пробуваат, така? Да. Но, мора да имаме во предвид дека збориме за дечиња кои што се во првата година во животот и предшколска возраст. Во тој период, во таа возрастна категорија, децата многу често, да не речам најчесто, јадат тоа што и нивните родители го јадат. Да. Значи, навиките ние како родители ги стварам. Јасно дека некогаш едноставно не сакаат да јадат некои храни. Тоа сосема е јасно, нели, одбиваат, да речеме, некои компоненти во исхраната, едноставно не им се свиѓаат. Меѓутоа, ако некој производ не го јадат, има друг, зборам од зеленчукот и од овошјето, има друг кој што може да се замени, а кој што може да ги внесе тие витамини. Но, користењето на витамините како суплементи треба да биде по принцип треба да се користат, али треба да се користат кај оние деца каде што гледаме дека самата исхрана така не обезбедува доволен внес на одредени нутриценти. Така, или нешто дополнително кое што ќе го подкрепи имунитетот, затоа што има дечиња кои што се многу поболежливи, така, и многу побрзо настинуваат и се разболуваат. Да, значи, тука треба повторно дополнително да преземем. Да ги слушнеме гледачите. Добар ден, повелете, доколку веќе го имаме и гледачот на линија. Добар ден. Дали се слушаме? Ало, да, ве слушаме одлично. Повелете. Вклучени сте во визита. Повелете со прашањето. Сакам да го прашам докторот. Јас имам близначиња 5 месеци. Така. Да, продолжете. Докторката им даде витамини, бидејќи едното близначе одбиваше храна, значи на вестачка храна си на доење. Докторката ни даде витамини за да почне повеќе да јаде. Но тоа повторно се взима таа количина која што ти предходно ја пиеше, значи ништо ни повише ни помалку. Сакам да го прашам докторот, бидејќи од јануари, како ќе му даде сега 3-4 месеци веќе интензивно го пиеме витаминот, да не го рекламирам сега, да не го кажувам. Добро. Дали треба уште да го пиеме, дали треба да прекинеме, да направиме пауза, сега сепак тоа и место 2 оштрици, кога постојано земаме некој витамин, не сум направила анализа на крв, дали имаат недостаток. Значи, витаминот е тоа се капки, повеќе се на база, сите ние витамини од Б групата ги има и витамин С. Дали треба да направам анализа, дали на двете деца да проложам да им дадам, да им давам, а исто така што се несува Д витаминот, го спомнате, освен вигантол капки давам и бебитол. Дали треба и двете да ги давам заедно, дали е тоа премногу може би, пак ќе повторам се работи за бебиња од 5 месеци. Така, ви благодариме за јавувањето, веднаш ќе слушнете да, своја. Да, веднаш ќе ви одговорам, значи бебе кој е на 5 месеци возраст и прима мајчино млеко или формула, по принцип во формулата и во мајчиното млеко има витамини. Значи, ако е на мајчино млеко, апсолутно нема потреба од витамини давање. Никакви капки. Ако е детето на мајчино млеко... Близначиња. Да. Така? Да. Значи, ако има мајката доволно млеко. Меѓутоа, бидејќи се работи за близначиња, тешко можеме да очекуваме да мајката има млеко за двете деца и обично тие деца веќе се ставаат на формула. Кога ќе почнат ја пијат формулата, во сите формули вештачки млека има додаток витамини кои што се доволни за детето за 24 часа. По принцип, они, значи бебе на 5 месеци, навистина нема потреба од нешто екстра додавање на витамини, освен Д витаминот кој што го спомна гледачката. Значи Д витаминот според европската регулатива се дава 400 единици на ден.
и во најголем број од препораките што ги даваме рутински е да пијат толку 400 единици, меѓутоа според американските препоруки се дава 800 единици на ден. Кај деца кои што се родени пред време и кај прематурчиња обично се оди барем со 800 ако детето напредува рутински како што си е класично по тие криви за раст што ги имаме. Ако детето напредува повеќе во тежина и висина од класичните криви, ние затоа се добри контролите кај бебињата секој месец. Да. Во тек на првата година, затоа што D-витаминот се менува дозата од месец во месец и ние можеме да дадеме многу поголема доза, да дадеме и 1200 и 2000 и 3000 единици ако треба на ден во зависност од динамиката на растот на детето и развојот на коскиниот систем на детето. Така да 5-месечно бебе баш и не мора да прима капки посебни, со тоа што апсолутно во формулата има сигурно додаток на витамини. Кога, ако е веќе внесено на комплементарна исхрана и почне кашички да прима, зависи колку и како прима од кашичките, во тој случај, ако недоволно прима кашички, тогаш евентуално треба да размислиме за давање на витамини. Така, да. Добар ден и за уште еден гледач. Повелете ве, слушаме и вас. Добар ден. Добар ден. Имав припремано еден мал текст да го прочитам. Ајде, нема да го читам, но вака директно ќе прашам. А првото прашање ми е, бидејќи имам читано во литературата дека со варење на температура витаминот С од шипинката не се губел. Дали е точно? А и другото што сакам да го кажам. Вие, докторе, секоја чест на вашето знаење. Многу, многу убаво зборувате. Но што правиме што природата не знаеме да се чуваме? А знам дека на квадратен километар во Македонија имаме најголем број на флора, а тоа не го чуваме. Ниту вазух, ниту вода, ништо не чуваме. Све од материјална страна, све богобонтите тоа ни го уништуваат. Така, ви благодарам за јавувањето и коментарот што го дадовте, а и прашањето, нели? Така, убаво слушнавте, доктор Сајковски. Ја потпуно се слагам со ова што го кажува гледачот. Значи, апсолутно потполно се слагам. Јас долго време мислам и тврдам дека ако малку подобро на некој начин сме организирани, ние ќе имаме многу ние имаме место и поле и можност да произведеме многу храна, многу квалитетна храна. Тоа сум сигурен. За жал тоа што не го чуваме, значи тоа е глобален проблем што не се чува земјинава топка. Меѓутоа, мислам дека треба да се направат напори во тој дел затоа што знаете, секојдневното користење на се што не треба во исхраната и овие ги спомнавме преска и термичка обработка и храни кои што се многу прскани наместо да се остави каренцата на пестицидите да одстои производот 20 дена па после да се изнесе на пазар, тие се изнесуваат веднашка, прскани денеска утре се на пазар и фактички ние ги внесуваме сите тие токсини на некој начин во телото на детето, кои што реално имаат тешки ефекти врз имунитетот. Така, затоа велиме, тешки. Привилегија е веќе во денешно време сами да си одгледувате нешто или пак да го купите, да го набавите од човек кој што знаете како го насадил, како го одгледувал, колку било тоа прскано и како било чувано. Верувате, не е мода таа органска храна. Некој ќе рече... Повеќе се вртиме, нели, кон тој начин се враќаме. Меѓутоа, ова прашање кое што го постави гледачот и кое што во основа можеме да дискутираме на него од еден друг агол, кој што би сакал да го кажам, нас ни се поставува сега прашање дали ние од целава оваа ситуација треба да се суплементираме со витамини или не. Значи, по принцип, ако кажеме не, ќе сгрешиме. Ако кажеме да, повторно ќе сгрешиме. Зошто? Затоа што објективно внесот на витамини и на минерали е многу паднат од оној нормален внес, од оној внес каков што треба да биде. Затоа денеска треба да се внесат витамините и минералите, ако не сме преку храна, онда како суплемент. Како додатоци. Да.
Прашањето за внесот на витамини и минерали доаѓа од и од еден друг податок. Знаете, во Соединените Американски држави, например, тоа е држава каде што се за се се води статистика. И видите, многу е интересно дека во таа држава главни причини за смрт кај луѓето не се ниту сообраќајните несреќи, ниту хивсидата, не се ниту наркотиците, ниту насилствата. Главни причини за смрт во Соединените Американски држави, а во основа и во цел свет е тоа така, се болести кои што може да се превенираат, а тоа се, например, тешки инфекции, понатаму се малигни болести, голем број на астматични, односно имунолошки заболувања, кои што после сукцесивно, постепено декомпензираат луѓето, и кардиоваскуларните болести. И кога ќе ги видите, тие сите може на некој начин да се превенираат со користење на исхрана, да речеме здрава исхрана, или користење на суплементи, витамини, минерали или се она што му е потребно на телото да функционира како што треба. Друго, еден друг многу важен податок што сакам да го кажам, кога збориме за дилемата дали да се внесе витамини или не. Друг важен податок е што ќе видите, да речеме, ако направите анализа колку истата таа држава, Соединените Американски држави, троши најмногу од своите средства, преку 10.000 долари годишно троши пер капита по еден човек за разноразни состојби, болести и состојби. Ако се споредиме со нас, Македонија, не знам дали знаете, ли троши 175. Значи, многу помалце. Но не сме ние за комперирање со САД. Например, ако ги земете, западноевропските земји трошат дупло помалце за здравството во однос на Соединените Американски држави, а сепак должината на животот и на векот кај нив е подобра. Така. Ќе погледнеме краток джингл. Почитувани гледачи, останете и понатаму со нас, го продолжуваме разговорот со доктор Сајковски. Бесплатен вид Go Social, пакет со неограничен интернет за омилените социјални мрежи, плюс смартфон за одлична цена, само со VIP Postpaid VIP, член на А1 Телеком Австрија групацијата. Ете, продолжуваме, почитувани гледачи, и понатаму интересен разговор во секој случај за витамините и минералите, конкретно нели во детската возраст, но секогаш доктор Сајковски тука ги спомнуваме и возрастните, се надоврзуваме на она што досега го зборувавме. Кој производ да го одбереме од широката палета, нели, на сето она што ни се нуди во денешно време, кога имаме потреба и кога треба да внесуваме витамини и минерали. Како да направиме избор? Знаете како? Прво што морам да кажам, значи, без оглед дали сте земале суплемент или не, витамински и минерален, земете го секогаш, ова е исто нова порака која што сакам до гледачите да им ја кажам, земите ја секогаш она заедно со храната. Значи, не на празен стомак. Само железото се пие на празен стомак. Да. Тоа е еден податок. Втор податок што сакам да кажам е тоа дека сигурно дека постои некој мит малку околу таа исхрана балансирана што викаме вака ќе внесеме ова, ќе внесеме она, нели? Меѓутоа, во секој случај кога доаѓаме во ситуација да взимаме суплементи, тие треба да содржат барем меѓу 100 и 200% од дневните потреби за витамини. Но кога ќе, за да се донесе одлука да се земе суплемент, добро е да имате консултација со вашиот матичен лекар, односно со вашиот педијатар, так, конкретно. Најдобро проценката ќе направи. Да, така, он најдобро може да направи проценката. Да. Дали на една индивидуа му треба мултивитамински препарат или му треба поедини витамини, значи единични витамини или минерали, во зависност од неговата клиничка состојба. Второ, трето што би сакал да напоменам, без оглед, значи, кога ќе го земете шареноликоста на употребата на суплементите, мој топол совет е користите реномирани брендови. Значи, брендови кои што се докажани. Значи, не е само да земам нешто кое што би го користил, колку да го внесам, оти тоа може и да не се искористи. Едноставно, само ќе помине из гастроинтестиналниот систем и ќе се елиминира. Многу е битен, значи, реномираните брендови кои што се производители на мултивитаминските препарати или било кои поединечни витамински препарати, у суштина се добиваат од најдобрите сировини. Затоа, сигурно дека родителите ќе изберат тоа што ќе биде совет од нивниот педијатар и нивниот матичен лекар, но мора да се има во предвид дали треба комплетно да се внесе или поединечни витамини. Така, така.
Она на што инсистираме последно време е употребата, тоа е сега, и дури и ние како педиатри, заедно со акушерите, инсистираме на внесување на одредени количини на витамини во тек на бременоста. Вие гледате сега денеска, да, например, за да фолната, добра поддршка на плодот. Да, така, фолната киселина, да, например, да, ама денеска имате многу нови форми на фолна киселина, по-нови препарати кои што имаат многу по-јако дејство, по-специфично дејство, и одредени витамини и омега-3 во тек на бременост. Таму, например, за да ние како педиатри утре добиеме дете кое што треба да го гледаме, а да биде здраво, мајката треба да има адекватен внес на витамини. Така, да ги одбереме вистинските витамини и минерали за целото семејство. Сезонски или во текот на целата година? Во зависност од тоа како лекарот ќе процени, така, да, препораката, што дополнително треба некаде да се внесе или првично и како проценка, нели, која храна да се користи? Во секој случај, најбитно е внесување во есенските и зимските месеци, бидејќи тогаш имаме дефицит на витамини. Едноставно немаме доволно преку храната можност да ги внесеме заради отсутство на оној зеленчук кој што треба да го имаме. Во лето не би требало да се внесуваат затоа што најчесто, мислам, не би требало онака рутински затоа што децата имаат на располагање овоши и зеленчук во изобилие. Но ако тоа овоши и зеленчук е со лоша каренца, ако е со лоша изработка, ако е многу термички обработено, тогаш и тогаш и во лето треба да се внесе. Така, да, и затоа додека си има само, моменти кога... Само уште да напоменам, кај единичното внесување на D-витамин, во зависност од генетската структура на детето, ако не го метаболира добро D-витаминот, и во лето треба да го прима, апсолутно. Така, ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам и на вас.